nekih 30 godina unazad kad sam bio zaljubljen u svoju sadašnju suprugu i njoj posvetio ovu pesmu. Ona malo oriše erotizmom. Sjećam se kad sam prvi put dodirnuo ženu. Prvu ženu u sjaju nagosti Petra i Dojki. Zaista sjećam se svega, i tebe, i bijele postelje, i hleba ražanog, i jabuka u korpe od pruće, i vode u čespe u pokalu, i bijele plate. Sjećam se kad sam ti iz pupka graške znoja pio kao meni najopojnije vino. Zatim postigne se. Nešto mi ne dade da te do kraja ljubim. Ma hajde klipane moj slatki, ma hajde, ma pričao si mi, ma ti si onako veliki prebljivac, a pričao si mi kako imaš velike i dugačke prste i kako ti lete na vratu gitare na 5 pragova odjednom. Meni ona stvar, da znaš, toliko i ne treba. Daj mi dušu kroz jezik i prste, daj mi dušu, daj. Hvala. Там е една моја песна, за мене многу драга, и се наоѓа во мојата втора збирка на поезија, Љубовен филигран. Да можев ке те печалев, да можев ке те печалев, од ноќ до ден, од ден до ноќ, ке се потев и пресоблекував, само да можев да те печалам. Ке шије фустани да те облечам, за мене свечен сако ке си скроев, сукна со тантела и свила би ти дал, само да можев да те печалам. Ке бев готпач на ракови и риби, ке те залиев со црно вино барово, ке се напивав од винарски визби, само да можев да те печалам. Ке одев по светот како трговец, ке купував и продавав златници, ке те бањав во пенливи мириси, само да можев да те печалам. Ке бев осамен уличен свирач, ке свирев на стара виолина, ке ти свирев за тебе љубов, само да можев да те печалам. Ке бев твој филателист, ке направев марка по мој лик, ке ти праќав љубовни писма, само да можев да те печалам. Ке бев поет со подпис на љубов, ке раскажував за моје деноноќие, ке ти пишував јас љубовни песни, само да можев да те печалам. Да можев ке те печалев по сите калдрми и ќорсокаци, над и под сите мостови и реки, само да можев да те печалам. Поезија за душа. Со љубов за тебе, мила, во пресната мугра се роди сонце. Отсјај, виделина се случи, но јас не почувствував топлина, чемер во градите мои остана. Слушни ги зборовите мои љубовни, преточени во песна таговна, испеана за една љубов невозвратена, толку силна, честна, само за тебе, мила. Барам виновник, ја колнам судбината. Да, така е. Не секогаш и секому љубовта е послана со рози, со бели карамфили, со зелени ливади. Отвори го срцето, пушти топлина да влезе во него, исполни го со љубов, олесни и на душата, стегната со пранги горчливи. На овој свет постои убавина, моја мила. Стојам исправен, ги растурам облаците мрачни, што го кријат твоето сонце, да не допре до тебе, да ти го стопли срцето, да ти ја разигра душата твоја, вечно да си со мене, љубов моја. Благодарам. Супер беше. Добро, да. Да му се захвалам мојага побратија, пошто не увек бија мецена на сите уметници Куманово, сите кои су имале шанса да знаат дека е прва лига, побратимка е исто прва лига. Така да, ја ќе ви се представам со песната.
Draga moja Gospod, inače ja sam Davor, kršćanski član na Poezije za dušu. Sama si noćas, dok sam plete paužinu od zlata na prozoru tvom. Sama si dok ti mjesec šapatom peva pesmu minulih dana. Sama si dok ti smrt oduzima i sabira minute, dane, godine, oholosti, lepote vaše, koja ko naranđa miriše na blud sunca i mesečine. I pljujem ja na vaše gospodstvo, draga, pljujem na svaki tren vaše uvažene Golgote, koju ste sakrili u sencu ruža koje ne cute, niti će se same rascutiti ikad. U ledenom zagrljaju vaših jalovih nadanja, sakrivenih poruka ispod čipke iz reket srebrnih kašika pored jednog usnulog žita. I ne dam da me vaše skupe haljine onako do kolena, zadignuta u senci jesena, gde senke traže mnogo više. Ne dam da me zavedu dok po ko zna koji put pijem suze iz denca, iz ludih nadanja, koje u obećanjima čuvate ko magiju ispod jezika da se nađe. Ko posljednje pokajanje pred kišu sateranu u ćošak, koja sva pokisla ruši uspomene ko lošu šminku. I reći ću, neću kriti, voleo sam vas, draga moja Gospo. Voleo i zaljubljen bio onako ko som, koji glatno proguta nebesnu udicu koju ste oštrili na mesečevim menama, pevajući uz palanke zvezdama. Priznaću i neću kriti da sam hteo samo vaš biti. Priznaću da sam živ, mrtav bio i mrtvima zavideo. Priznajem ovako kriv, voleo sam. I pijem ko pijanac i još gore od toga. Pijem jer ne umem plakati. I lažem dok umirite tamo ispod stola punih ustiju muškosti moje, jer ne znam drugo. I pevam jer sam nem ostao mađijan lepotom vašom. Pevam nemo, samo otvoram usta ko kurva, ko vi, jer ste mi vi tako naučili. I pišem pesme svakakve, ko vaše avanture, pišem jer imam ruke i hartije i ne znam drugo. Sam во ваше друштво, навистина сте прекрасни сите. Посебно поздрав до господинот Дудички, докторот кој со големо срце. Ќе ви се представам со песната Проводи, која што е дел од мојата збирка Убавата страна на љубовта. Јас сум иначе Радојка Тројанова, автор на 10 книги досега, доаѓам од Скопје. Проводи, затоа што телото е слабо, а духот е силен. Проводи, победи ги сите невери, најде ги сите изгубени верувања. Проводи, затоа што времето не остава сами и знае дека во нас е силата на копнежот. Проводи, стаса е го металниот рачен часовник кој чука и те опоменува дека доцниш на средбата со љубовта. Проводи, затоа што патот на нашата среќа е долг и време е да почнеш да одиш по него. Спомни си дека твоето тело е како металот, тој се витка пред силата на умот, а телото се исправа пред силата на духот. Подсети се дека со одење ќе го прошириш просторот на твојот кафес и тој ќе биде претесен да те задржи во неговите стеги. Знај дека земјата тагува за твоите стапала, ветрот умира од желба да ти го дува ликот, а тревите треперат радувајќи се на твоето доаѓање. Сонцето одамна не те прегрнало со топлина. Сите те чекаат и ја губат својата трпеливост, жалејќи што доцниш на средбата со нив. А јас, облик на животот каква што сум и сила од која не можеш да избегаш, го отварам својот храм на поклонение, во кој ќе се соочат моите натрупани желби со твоите нараснати копнежи. Проводи, не затегај ги уздите на љубовта, зашто таа е моќна, таа ќе те крене, таа ќе те доведе на мојата патека, каде што созреа потребата од твоето стапнување. Проводи, претрчи ги сите препреки како испробан тркач, кој не смее да си дозволи грешки и на блескав начин сретни се со мојот поглед и дојди заедно да ја одгледуваме среќата, затоа што јас сум ти замка за сјај кој трајно ќе ти свети. Доаѓам од Скопје. Ќе ви прочитам една кратка песна од мојата прва збирка песни, издадена пред 2 години. Песната на животот. Кога си тажен и сам и чекаш да се роди нов сончев ден, кога си несреќен и сам
и посакуваш насмевка како езерски бран. Кога мислиш дека дошол крај на светот, дека нема спас, биди самотивок и слушни го тој внатрешен глас. Не барај топлина во сонцето, не барај радост по светлината, зашто сето тоа, радост, смеја, топлина, го има во твоето срце, во собствената душа. Затоа биди тивок, за да може да ја наслушнеш песната на животот. Така, значи, мислам дека нема потреба да се крстуваме, се знаеме кои сме, но за секој случај, јас сум Јаготка Томовска, поет, преведувач. За оваа прилика, значи, го поздравувам домаќинот и се надевам дека нема ова да не биде прва средба овде, дека ќе продолжиме со значи, овој на поезијата. Значи, еден по еден вагон секоја година. Поемата со која ќе се представам во оваа прилика, се ја напишав на 12 август 2014 во 24:10. Значи, после полноќ. Тогаш обично ми се јавува инспирација. Ноќва. Ноќва, каде си? Ноќва месечината така силно свети. Па сепак, јас не можам да те видам, ниту да те допрам. Јас, фрлајки сол брз поглед врз небесната тишина, го наслутувам со гласот твој во сенката од месечевиот зрак, измешан со песната на штурците. Разлетани низ темнината, каде си? Се прашувам пак. Дали си можеби во моите соништа скриена, или пак во полноќните кошмари? Излези, те молам, од собата на нереалноста. Појави се среде месечевата светлина. А таа ноќва е така блескава, сјајна. Ајде да ги позајмиме флаутите од штурците и да заиграме со лотусите во водите. Облечени во белата невестинска рува, на месечевиот цвет. Само дојди, сакам да те видам, затоа што месечината така силно сјае ноќва. Песната ја посветив на една пријателка која ја знам само преку интернет, а не сум ја видела и посакам да ја видам. Јас сум Лидија Максимовиќ и чест ми е што сум дел од оваа прекрасна дружина сродни души и на сите ви посакувам пријатно попладне. Ке ви се представам со мојата творба Која сум. Ја слушаш ли тишината и тагата во моите молитвени ноќи? Тогаш плачам, за да не се скаменам, да не се претворам во очај и да не заборавам која сум и зошто ти ме сакаш. А ти, не буни го почетокот, кога не го знаеш расплетот, ниту крајот на сиворозовиот пат. Пушти ме наспроти аглестата линија на свитканиот ветар, за да дознам како тревата дише во земја ровка, како заспева сонот во преградка, или каков е ликот на среќата. На гризувачкиот шум на звездената реалност жедна за твојот романтизам. Ја прочистува од сите заразни болести мојата фантазија и ми дава сила надежта дека еден ден ќе трчам пред тебе со созвездието на распеани пролети на свијок од патот, помеѓу твојата недоверба и мојата плашливост. Кој може да го врати изгубеното чувство за живот во кулата од желби? Што ли таинствено раскажуваат звездите? Слушни. Слушни како се уриваат зидот на крвта и од мојот мрачен камен цветови никнуваат. Доени со плачот на утринските дождови во моите рани зори на далечни светови. Стави ги на моето росено чело твоите силни раце лековити, што ја ритмуваат и песната и стиховите, и дишењето на ноќта во далечната постела на морето, од кое црпам вода да ја освежам и така искорнатата душа.
го одбрав токму твоето живеалиште расфрлано на лицето на земјата и осамениот светилник на патот кон пристаништето, за да не заборавам зошто ти ме сакаш, за да не заборавам која сум. Така, ова е посветена ја видите на крај на кого. Ако ангелот на љубов се враќа во небесните висини ме пронајде, ме погоди неговата стрела в лабото и ми навлезе во срцето, во душата и во главата. Тоа што има ли лек за отрова оната стрела? Некој ќе каже, има. Некој пак ќе се спротивстави на неговото мислење нормално, а јас само да ви кажам, ако некаде сокрите го подалеку од мене. Добар дан свима присутни, посебно господину, имам пријатели Дутучком кој ме е позвал овде и наравно стар gospođi Milice. Ja sam Ago Haurdić ili na Facebooku dječak sa Trna iz Bosne, klasični internetski pisac, član društva pisaca Kumanova, što mogu posebno da sam radostan. Pročitat ću vam jednu pjesmu koju sam knjigu dobio pre 2 dana iz Beograda, koja je nagrađena na kulturnoj manifestaciji sa posebnom nagradom. Inače, moj rad uvijek je prisutan i djelujem kao državljanin Republike Makedonije. Ago Haurdić, Kumanova, Makedonija. Odoh, ne diži više olovnu tamu na mene, boli me svaki pogled tvog oka, imaš li dušu, vjerna sam ti ko pas, osjetim drugi ti u pameti, ima li nade za nas. Ne ljubiš me više, usne ostaše gorke, u meni one čemer gorči od pelina, dotir prsta hladni od grijeha, reče mi idi, oprosti dajem, tako mi Boga. Ja nemam strah od moćni Božje kazne, moram biti tvoja, što me ovaj život laže, meni trebaš kad te nemam, anima tvoja, ja hibris koji benčom zapojite ona. Poželjeh pronaći utočište našim srcima, skriveno u dubini morske paučine tama, ljubav nefsa ispod grudi viri svati, ti si kukavica vojajer, gledaš iz prikajka. Lijepi moj političaru, bolni fantastiku, pričo egzotična, otrovna, pouzdano srećo, ko lovac u pušku, puca al promašaj, nikom ništa deslo se, sudbina tu sam ja. Svati, zvuči kruto, bijah ti ljubav, bez ukusa i mirisa ostavljam te, odoh ja kopnom, pronaći srcu dom, spavaj, ostavljam te na splavu, dar moru. Od мене, јас сум Светлана Цветковска, исто така член на Друштво на писатели на Куманово. Песната што ќе ја прочитам се вика С тебе пронаоѓање. Чепкам во врелата утроба на пустината. Копам кај што каменот пуштил корени. Земам здив од зелените оази. Се влевам во разиграните врутоци. Нога пред нога минувам по висечкиот мост. Се пробирам внатре длабоко барајќи се себе си. Се видов во огледало, но не се препознав. Крвожедни пустински волци се растрчаа. Се крена облак зад нив. Висечкиот мост почна да се лула лево-десно. Уште некој чекор да се спасам. Коренот на стариот орев ненадејно ме гушна.
висечкиот мост се распука. Крвожедните волци добија крилја. Со својата тежина го сечеа воздухот и еден врзрук се струполија во стомакот на клисурата. Ги проголта. Чудна тишина. Погледна во огледалото. Се распознаваше мојот лик. На крајот, сепак се пронајдов. Ден, драги пријатели, драги љубители на убавиот пишан збор. Јас сум Душка Гиевска, представник на Друштво на писатели од Куманово. Задоволство ми е што Милица Паулус ме покани, а морам да признам уште поголемо задоволство ми е што сум гост кај семејството Дудучки. Тоа се прекрасни луѓе кои што е доживување да се дружи човек со нив. Ќе се представам со песната Сончевина, со која што своевремено учествувам на конкурсот кај Милица, првиот конкурс што го организираше во групата Поезија за душа и бев наградена секако. Нашето доодување почнува. Да го започнеме патот изутрина, голема, бистра, единствена наша изутрина. Ти понеси грстка две разбирање, јас ќе донесам ракатка љубов. Ќе наберам недоброј стракови доверба, што туку никнати, кревки, убави. И во името на нас, на сите зла што глодаан из нас, да им речеме збогум, едноставно збогум, да ги пратиме таму кај што петлите не го будат денот, кај што нема зелени бушавости, во таква невратка. Ајде, поведиме по патеката кон изгреаното сонце. Благодарам.